Преку инвестициите во агросекторот со средства од мерката 113, поддршка за поттикнување на земјоделско производство, земјоделските власти очекуваат раздвижување во агросекторот. Во југоистокот со оваа мерка одобрени се средства за 14 млади земјоделци. Модернизирањето на производството на овие млади луѓе е најголем доказ дека нашите мерки даваат резултат. А граѓаните ја препознаваат шансата која им ја пружа владата за поддршка на младинското претприемништво. Бачовски на доделувањето на договорите во Теквешијата додаде дека преку мерките кои се реализираат преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој се создаваат нови работни места, нови брендови кои позитивно ќе се одразат на домашната економија. Потек создаваме нови работни места, нови брендови и додадена економска вредност на домашното производство на грозје и вино. Само со вложување во младите и поддршка на нивните бизнис идеи можеме да ги задржиме онаму каде што припаѓаат. Да живеат, работат и создаваат дом. Со мерката 113, поддршка за поттикнување на земјоделско производство, опфатени се 265 апликанти на возраст до 40 години, за кои се одвоени 3,1 милион евра за инвестиции во преработка и маркетинг на земјоделски производи. Во југоистокот одобрени средства се за двајца млади земјоделци во Конче, тројца во Радовиш, двајца во Босилово и во Ново Село, исто двајца во Валандово, двајца во Гевгелија и еден во Богданци.